се реализираат завршните активности од проектот Здрави навики, здрав живот. Во рамки на истиот денеска на игралиштето во близина на автобуската станица се одржа кошаркарски турнир. Учество зедоа четирите средни училишта од градот со своји екипи, како и Советот на млади на Обштина Велес. Турнирот е со надпреварувачки карактер. Целта за организирање на вакви активности е тоа што спортските истражувањата на спортските работници покажуваат дека неактивното спортување на младите лица допринесува с големи килограми кај младите и некои болести од неактивно спортување. Така да овој турнир денес е со цел за да ја поттикне свеста кај младите активно вклучување во спортот, што испреќа таа на јасна порака. Целта е да се поттикнат младите што почесто да практикуваат различни спортски активности. Неодамна спроведената анкета во рамки на проектот покажа дека над 50% од младите се физички активни. Околу 20% од нив секојдневно спортуваат. Поголемиот дел од оние кои позитивно одговориле практикуваат физички активности 2 до 3 пати во текот на неделата. Сакаме да испратиме порака до младите дека покрај здравата храна, дел од здравите животни навики кои што треба да ги креираме и се клучни за нашето здравје е и физичката активност. Затоа им препорачуваме да бидат физички активни повеќе пати во текот на неделата, затоа што на тој начин вложуваат во своето здраве. Понатаму ќе следи во наредниот период сумирање на сите активности во една завршна публикација од проектот. Ние мислам дека младите се повеќе треба да почнат да се исхрануваат здраво и да живеат здраво, се повеќе да спортуваат. Спортот е вид на релаксација, младите кај што можат да уживаат, исто така и да се дружат. Тој одвишок на енергија што ги имаат да го потрошат. Проектот Здрави навики, здрав живот го реализира Советот на млади на Обштина Велес во соработка со студентскиот парламент при Технолошко-техничкиот факултет. Истиот ќе заврши во текот на овој месец, а досега се одржаа неколку едукации посветени на здравиот начин на исхрана.